Започна асфалтирањето на улицата Пиринска во централното градско подрачје во Штип. Дополнително уште неколку улици ќе добијат асфалт, откако претходно се работеше на промена на водоводната линија, а започнаа и активности за уредување на тротоарските површини на улиците Партизанска и Лески. Овде, освен улицата Пиринска, ќе бидат изасфалтирани и улицата Карл Маркс, Добре Радосавлев, 19-та бригада, кои што во изминатиот период беа третирани со замена на подземната инфраструктура, односно на водоводната линија. Освен овие улици кои што денес ги набројав дека ќе се изврши реконструкција, може да забележите дека во неколку населби од нашиот град се врши уредување, асфалтирање, поставување на павер елементи, уредување на тротоарските површини. Во наредните денови ќе започне промената на подземната инфраструктура на улицата Охридска и краците од оваа улица, а ќе биде асфалтиран и крак од улицата Ванчо Прке. Градоначалникот Јорданов тврди дека до крајот на неговиот мандат сите улици и краци на територија на Штип ќе бидат асфалтирани. А можеби ќе бидам субјективен, но во една ваква криза и во една ваква околност во која што работиме, имајќи во предвид дека бевме присилно натерани да враќаме кредит и каматни стапки од некои минати времиња кон Министерство за финансии во износ од 1 милион евра годишно, во време кога имаме секаков вид на кочење од централната власт, ние успеваме да покажеме активност, затоа велам дека можеби ќе бидам субјективен, но верувајте дека јас сум убеден дека во наредните две години до крајот на мојот мандат, со оваа динамика, одговорно тврдам дека ќе бидат реконструирани сите улици и краци на територија на општина Штип. Камо среќа во минатото, во изминатите 30 години, посветено секојдневно да се реконструирале улиците, верувајте дека досега Штип ќе изгледаше многу поурбано, многу поинаку. Во оваа прилика Јорданов посочи дека продолжуваат со посилна динамика до крајот на годината. Дециден е дека потребите на граѓаните се реални и дека се работи на нивно решавање.